почитувани медиуми, почитувана јавност. Зоран Заев од предмалку е по втор пат амнестиран политичар за очигледен криминал. Зоран Заев повторно избега од соочување со правдата и со одговорноста за криминалното однесување. Ослободителната судска пресуда за подкуп не изненади никого. Јавноста е свесна како работи судството под политички притисок на власта. Беше сосема јасно дека судот нема да собере храброст да му изрече казна на главниот реформатор во правосудството. Беше сосема јасно дека судот ќе подлегне на заканите од Зоран Заев дека би можел да ги реализира најавите за генерален реизбор на судии, во кои тој, како реформатор, би носел одлука кој нема да биде реизбран. Бројни се заканите, но и наградите со кои власта ги мотивира или заплашува судиите да работат по нејзин терк. Денешната одлука на судот е подценување на севкупната македонска јавност дека не го видела тоа што го виде на снимките на кои Зоран Заев бара подкуп. Денешната одлука на судот е подценување на секој граѓанин кој го слушна сведочењето на оштетениот бизнисмен кој под заклетва тврдеше дека Зоран Заев во својство на градоначалник му барал подкуп за секој квадратен метар земиште и тоа по 1 евро за црквата, 1 евро за партијата и 1 евро за вице. Денешната пресуда ги покажа двојните аршини по кои работат македонските судови. Пред неполна година судот во Кавадарци осуди поранешен градоначалник за подкуп само и само врз основа на изјава на сведок, изјава која патем во неколку наврати сведокот јаменуваше. Разликата меѓу двата процеси е во тоа што тука му се суди на лидерот на СДСМ, а во Кавадарци се судеше на функционер на ВМРО-ДПМНЕ. Почитувани, ВМРО-ДПМНЕ веќе кажа дека судските процеси се со веќе познат исход. Пресудите се склопуваат од страна на криминалниот картел на власт. Не беше потребна голема анализа за да се предвиди каква ќе биде пресудата. Исто како за подкуп, веќе сите зборуваат за исходот од предметот Тенк и пресудата што треба да биде изречена, иако дури и сведоците на обвинителството се дочеа контра обвинението. Почитувани, денешната судска пресуда не е правда. Денешната судска пресуда е неправда. Со денешната пресуда на дело се потврди неказнивоста на власта. Пораката што денеска се испрати гласи «Законите не важат за СДСМ, нивните функционери слободно може да бараат подкуп и да тонат во корупција». Пораката што денеска се испрати е дека судот е политичка алатка за пресметка на СДСМ со неистомислениците. Судството мора да се реформира и ќе се реформира кога криминалниот картел ќе си замине од власт. И благодарам.